Секој елемент во веста мора да или извеш или прилог мора да биде точен, мора да биде точни имиња, настани, соговорници, локациите, цитатите, затоа што една грешка од овие елементи кои што ги набројав може да го фрли во сенка целиот труд на новинарот. Во овој случај новинарот, бидејќи не бил не се однесувал професионално, морал да се да побара тој да се извини, да каже дека направил грешка и се извинувам. Но доколку не го направил тоа, тогаш неговиот соговорник или човекот што бил споменат во прилогот треба да побара исправка. Исправката може прво да ја побара од медиумот, доколку медиумот не ја објави, тогаш може да оди во Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги.